По повод 7 септември, денот на ослободувањето на Делчево од фашистичкиот окупатор, и 8 септември, 23 години независност на нашата држава, Општина Делчево викендов преку низа настани и манифестации ги одбележа овие два значајни празници, како за општината, така и за нашата татковина. Најпрвин во саботата, букети со свежо цвеќе беа положени пред споменикот на патронот на нашиот град, Гоце Делчев, и споменикот на паднатите борци од Народноослободителната војна. Своја почит одадоа делегација на Општина Делчево, предводена од градоначалникот Дарко Шехтански, членови на Советот на Општина Делчево на чело со претседателот Драган Христов, претставници на локални институции, училишта и политички партии, здружение на граѓани. По повод 70 години слободно Делчево и 23 години независност на нашата држава, Советот на Општина Делчево одржа и свечена седница на која градоначалникот Шехтански и претседателот Христов на Советот истакнаа. Општина Делчево е наш заеднички дом и потребно е сите ние заеднички да го градиме и развиваме. Во таа насока би сакал да ја потенцирам мојата основна определба за секојдневна и интензивна меѓусебна комуникација и соработка со сите граѓани во општината, како и други заинтересирани страни, се со цел овој наш град, оваа наша општина да ја направиме подобро место за живеење за сите нас. Само така можеме да постигнеме успех во зацртаните заеднички цели, со што ќе допринесеме и за развој на Република Македонија во еден помал сегмент. Празнувањето на 8 септември, Денот на независноста на Република Македонија, би сакал да го искористам да упатам порака до сите вас, до сите граѓани на Делчево и нашата татковина, со свој личен пример и залагање да допринесете токму во оваа насока. Македонија слави 23 години од својата независност, 23 години живот во слобода и демократија. Почитувани, Македонија направила многу за сите нас, ни дала историја, култура и традиција. Но за да продолжи да ни дава, неопходно е и ние да даваме на Македонија. Денес го одбележуваме денот кога Делчево беше ослободено од фашистичкиот окупатор и денот кога Република Македонија ја заокружи својата државност. Денес со гордост се среќаваме на нашите сограѓани, претходници и познати личности од најразлични области, кои во изминативе години со својот личен ангажман и придонес му даваа посебен белег Делчево постепено да се развива во сите сегменти од општественото живеење. На свечената седница, градоначалникот Шехтански ги додели и решенијата за најдобри ученици, првенци на генерација од трите училишта во градот. Исто така, градоначалникот Дарко Шехтански ја искористи и можноста и официјално да им го честита стапувањето во брак на овогодишните младенци Драгана Васева и Димитар Шалев и им врачи подарок, кој секоја година општината го доделува на младенците од традиционалната пијанечко-малешевска свадба. По свечената седница на летната сцена „Асном“ следуваше богата културно-уметничка програма од овогодишната пијанечко-малешевска свадба, како туристичка понуда на регионот, на која учество зедоа повеќе културно-уметнички друштва од земјава и странство.